Не сум виновен и немам намера да бегам, едвај чекам да започне судската постапка за пред сите да докажам дека сум невин. Со овие зборови го започнаа своето излагање Никола Груевски, Миле Јанакиевски, Кирил Божиновски и Гордана Јанкуловска пред апелација, каде се разгледуваат нивните жалби и жалбите на СЈО на одлуките на Кривичниот совет. Не се појави само Мартин Протуѓер поради боледување. Жалбите на решенијата што ги донесе Апелацискиот суд со кои што е определена мерка притвор за тројца обвинети во случајот Тврдина Таргет се примени во Врховниот суд, потврдуваат од тамо. Тие се испратени на одговор до Специјалното јавно обвинителство и по комплетирањето на предметите петчлениот совет на Врховниот суд ќе одлучува по жалбите, соопштуваат од судот. До тогаш Груевски, Јакимовски и Бошковски се на слобода. Во врска со земјотресот што се случи во Турција и Грција, Министерството за надворешни работи соопшти дека засега нема сознанија за повредени македонски граѓани и ниту еден македонски државјанин не се обратил за информација или помош. МНР на веб страницата објави телефонски броеви за контакт за помош од претставништвата во Анкара и Атина.